Izlez Od Mrakot, Како, дете, тргнав, патот, кој беше лажен. Во 90-тите, криминалот, важен. Војна на праг, проблеми, тако тренд. Живеев во филм, кој соништата, стануваа, бледи. Изработка там пес. Много спот сме чували. Кога ми беше най-тежко. Изнагов от мракот. Со светлина во сърце. Со чист образ се вратив назад. Божията милост ми го даде спасот. Длабоко заглавен во светот надвор од законите. Дойдов до дното, сите ме гледаа како пропаднат случај. Лежев, робиев, но никогаш не изгубив образ. Не сум обвинил никогаш некого. Секогаш добро намерен и кога ме болеше. Но Господ ме чувал и кога ми беше най-тежко. Излегов во мракот, со светлина во срце. Со чисто образ се вратив назад. Божията милост ми го даде спасот. Изработка там без. Знаев и видев дека тој свет е лажен. Луѓето заборавиле брат за брат. Почит нема, само завист и злоба во ова ненормално време и ненормален свет. Но јас верувам, Господ е мојот пат. Но Господ ме чувал и кога ми беше най-тежко. Излегов во мракот, со светлина во срце. Со чисто образ се вратив назад. Божјата милост ми го даде спасот. Неморалното остана нормално и современо. Ако го пратиш тој тренд, тогаш си современ. Ако ја пратиш честа поштовањето и вербата во Господ, тогаш те прават за останат со времето. Господ е голем, всемоќен и благ. Веруваш со срце и ќе најдеш пак. Тамина, мина, ми. Изработка там пес.